Уште една доза позитивна енергија во етерот. То твоје четири страни на мојот свет. Додека свиеш, убаво ми е, гледам и сваќам, ти си најубаце. Твоите очи вино жито крија, поневодам со среќен лик. Зборови барам, зборови немам, никако в тебе не те опева си. Сонце во твоите руси коси, ангел што љубов мене ми носи. Звезди се кријат во твоите очи, злато моје одам на че. Сонце во твоите руси коси, ангел што љубов мене ми носи. Звезди се кријат во твоите очи, злато моје одам на чекам да пристигнеш ти. Злато моје одам на чекам да пристигнеш ти. Браво, момци, браво, Александар Карабуров и Ивар Јовано, браво. Едни од најталентираните, најпопуларните машки вокали. Добре дојдовте во G Carpet, Ивана Повеле. Добро вечер, драги мои. Добро дојдовте во уште едно ново издание на Golden Carpet. Јас, Јанковска Ивана, сум вашата денешна домакинка. Ако Миро ги има секогаш најубавите девојки, јас можам да се пофалам дека секогаш ги имам покрај себе најубавите момци. Па затоа гостини се Иван Јованов и Александар Тарабунов. Секако да не го заборавам мојот колега Мирослав Кацаров. Добро вечер, Македонија. Добро вечер, добри луѓе. Верувам дека уживате во денешниот ден, бидејќи е топол и сончев и убав. А исто така и нашата емисија е фантастична, убава, исполнета со убава енергија и со одлични машки гласови кои дефинитивно ќе ве остават покрај малите екрани. Вие сте на вистинската фреквенција или на канал 5, затоа останете и немојте да менувате програма, бидејќи Иван од Либеро и Александар Тарабунов и денеска ќе го направат ова издание на Golden Carpet да биде уникатно и фантастично. Добро вечер, Тарабунов, добро вечер, Јованов. Некако сиде како Иван Либеро бенд. И баш Ивана, Иван Јованов, Иван Либеро бенд, си многу попознат по Иван Либеро бенд. Дали некогаш ти смета во тоа? Никогаш не ми смета, бидејќи јас сум Либеро бенд и ние сме Либеро бенд. Јас не сум Иван Јованов, не како Александар Тарабунов, он има и презиме, ние сме Либеро. Браво, браво, браво. Многу сте популарни, многу сте актуелни, а моментално настапуваш секаде во Македонија, во најдобрите клубови и локали низ Скопје, настапуваш, свираш по свадби, исто така беше популарен и многу популарен со една врска
или во една врска со наша позната пејачка, со Антонија Гиговска, таму така некако Иван, твоето име се споменуваше. Ти сметаш ли тоа што медиумите некако многу внимание ти посветија на твоето раскинување на таа разделба со Антонија Гиговска? Наискрено, најонака другарски. Па види, најдругарски, бидејќи стварно сме другари, можам да ти кажам дека на секој би му сметало не толку мене, колку што на моите блиски, да речам, родители и блиски луѓе, бидејќи, знаеш како, сите мислат дека кога сме ние, да речеме, артистите премногу објавувани по нешто, дали добро или лошо, сите мислат дека ние се менуваме после тоа, са дали сме попознати, дали не препознаваат или слично, не е тоа така, него луѓето околу нас малце се менуваат и тоа навидум изгледа дека ние сме променети, ама не е така. Јас сум се уште истиот Иван Јованов, се уште пријателите ми се мои пријатели. Се уште сум со сите на... Не, зашто ќе го спомнав ова, бидејќи многу години си на македонската музичка сцена. Настапуваш и одличен вокал си. Дефинитивно. Многу пати луѓето те споредуваат Саша Ковачевич, кога збориме за вокални способности. И некако, толку години работа, толку години трути и на крајот месец дена Иван Либеро Бенд, Антонија Гиговска, разделба, раскинување, Иван Либеро Бенд, Антонија Гиговска. Никој претходно не даваш акцент толку на новите, на твоите нови песни, на твоите нови спотови, настапи и така натаму. Скандали, секогаш палат скандали, како ли да е? Па види, со оглед на тоа што нас настапите ни се константно во нагорна линија и цената ни е во нагорна линија, мислам дека тоа нема никаква врска во мојата кариера. Може би има врска со тоа што сум поактуелен во медиумите, но нема никаква врска со нашите настапи. Ние сме биле секогаш значи редовни, значи константни со работа, без прекин во било кој месец, во било која доба, било што и да ми се случило мене, бендот секогаш ми бил на прво место и бендот работел константно. Да имаш една минута да се представиш, еве сега гледачите не те познаваат. Како би се представил ти сам? Леле прашање одлично. Кога не ме познаваат? Да. Кога не те познаваат? Не знам, 100% би имал малце трема. Да. Секогаш нели првпат кога тебе? Што би кажал? Дека сум добар човек, дека се занимавам со музика, искрено сакам музиката, пеам, свирам понекогаш. Продуцирам исто музика. Тоа, не знам што би кажал друго, дека се дружам со луѓе, така дружам. Вреден, насмеан. Позитивен. Позитивен. Најчесто може да го сретнем. За една минута, у ствари, ја имам многу работи, ја кажам, али тоа би било некако. Задоволен си од животот што моментално го живееш? Дали ова е животот што сакаш и сонуваш уште од мал? Да, да. Не знам, ја оставам некако работи да секогаш додат спонтано кај мене. За ништо не силувам. Дори порано знаев за некоја работа, например, кога сакаш да ја направиш и цело време си морам да ја направам, а уствари таа работа не била за тебе. Баш и така. Сега сватив дека некогаш кога гледаш дека нешто не иде, уствари тоа не било за тебе. Стари да знаат да кажат се у своје време. Така, се у своје време и како човек си уживам во секоја минута, секунда, гледам да сум тука у сегашно време, онака, да уживаш у најмала ситница, ве сега можам од ова Аресанава да си каснам и да си видам среќен. Таков човек сум едноставно, гледам да уживам у работите. Уживам во храна, во дружење, еве во некоја песна да исвириме. Тоа што ти набрав се во тоа уживам, ништо не е лажно, па зашто јас знаеш каков човек сум, ако нешто ми смета одма ставам. Елиминираш? Не елиминирам, некако ставам крај, таков човек сум. И не можам, мислам дека нема сила што може да ме натера да правам нешто што не сакам. Да, таков нормал. Човек сум. Те натеравме денес. Гледа таков, ја зема кјути шутер, ја зема гитарата, да. Малце и знакот ми е таков, близнаци, некојаш и променлив сум. Со две лица? Немам две лица, некој ќе рече и ти си близнаци, колку си дволичен, не знам што, не сум дволичен, али знам да имам различно расположение. Исти сум и јас. Можеме сега да играме една игра, прв до цел. Добре. Имаме тука Ресани, јас донесов во едно мој роден ден и на мојот татка, таван ќе почнеш. Да, нека мој среќа. Живи здрав, да. Значи, се што треба да направиме, да ја ставиме Ресаната на чело и да стигне до уста, без при тоа да користиме раце. Тој што ќе победи, добре, има право од било кој да победи, има право да побере од нас тука што сме, што било. Ќе пробаме? Ајде. Ќе бам ја имам на очари. Епа, јас имам трепки. Ама како не, не може да ми падне од на очари, бе. Епа и не за трепки да А и ја треба да играм.
Па сите ќе играме за што? Ќе ги исто како ноќарите на човекот да видиш ама да. Кажи што се убави ноќари. Убава ноќари. Многу убава ноќара. Е, драги мои, ова тоа се овие ноќари се од оптика Визус кој што се најновиот модел на Ray-Ban и сите најнови и најпродавани, најпопуларни брендови од Tom Ford, Givenchy, Armani, Ray-Ban, Balenciaga. И останати ги има само во оптика Визус која се наоѓа на улица Македонија и на улица Максим Горки. Има одлични цени, многу нормално и одлично искуство со вакви модерни наочари. Како си? Сега што треба правиме? Епа сега нека ви стигна тоа. А тоа ти ја залепи многу јако ја удри. Ама утре може така да седам. Ама чека се треба. Ама треба да ја цимиш полека. Добро, што треба правиме? Та си мијаш полека. Брат, чека. Еве. Ми падна мене. Не се. Брат. Е, Ива, ќе попади. Не, има шанс. А има още малце? Отвори уста. Хајде! Еее, за малце. Хајде, Ивана. А, ми се залепи. Леле, како пираци. Како пираци. Ове на три гите, леле. Никој не победи. Никој не победи, никој не погоди. Сега ова може да си го каснем или па, нема, реклама ќе правиш? Не, бе, касни си го. Чисто е тука, чисто е читачката, Вале чисто секој ден. И можам да Вале. Иван, кажи ми колку е разлика, бидејќи ние некако македонци да цело време копнееме, се стремиме и цело време ги почитуваме многу повеќе српските изведувачи, тоа веќе де факто е така, но кажи ми колку е разлика помеѓу Tropico Band, Lexington Band, Magla Band, Lapsus Band до Libero Band и до другите бендови да не ги спомнам, и може да ги спомнам не ми ни текно, гледаш? И Силви Бенд. Па да, Силви Бенд, ама кој се како вас? Кој Либеро Бенд са? Разликата е во цената. Така? Не е толку многу во квалитетот, затоа што они имаат квалитетни проекти, да. Бидејќи многу добро знаеме дека секоја втора српска песна која е хит е купена од грчки продуценти. Аха. Тоа е платено со. И тоа не е од денес, татко ми кажа, вика сина порано. Тоа е од времето, да, уште порано вика ке фатеа. Значи тоа не. Ке фатеа автобус, вика српски пејачи. Добро. Ке фатеа автобус, ке отидат до Грција, ке купат една плоча, вика, се враќаат, вика и цвета, вика. И колку цела е страна. Да, има многу, да. И кажи ми колку пари на пример Tropico Band да направи една песна, колку пари му треба со грчка композитор? Во принцип е за Magla Band, само се ноќас појави. Сега не знам за сигурно, меѓутоа знам дека има таа песна платена на грчкиот процент некаде околу, мислам дека околу 25 или 30 000 евра отприлика толку, бидејќи таа песна беше хит на годината таа година во Србија и они така ја превземаат и наредната година автоматски стане хит во Србија бидејќи е тотално препеана, значи само значи препеана грчка песна. Да бе, готов хит. Да. Готов хит, значи чим поминал во Грција, реално поминува на Балканот бидејќи ние сме како народи многу блиски, слушаме многу слична музика, затоа секој грчки хит поминува како добра српска или бугарска песна. Ние македонците толку не сме нели љубители да купуваме од грците. А и слушнав дека и грците уствари краделе музика од Израел. Од Израел, да? Израел, Таджакистан, Тузбекистан и сите. Да, и така иде тој ланец. Ориентално тоа е многу... Па тоа е тоа, во принцип, ориентална музика. Тука сме ние сите. Иван, само се ноќе спојави, ја знаеш да свиреш ти? Па не знам, али... Знаеш што викаат од Естрада, вика, ти имаш... Не знам, се собравме, знам, пред неколку години. Правевме цела Естрада, буквално сите, да не ти ги набројам, сите од македонска Естрада. Не знам кој не собра тогаш, се собравме на предновогодишна забава. Како кафана. Да. И најдовме гитара, знам се префрливме после од друг локал да. И таму седевме сите и свиревме, пеевме. Добре. И почнуваа песни и јас буквално од прва ги фаќав песни и не знам кој ми кажа дали некој ми кажа ти брат ми кажа има циганска душа. Имаш поевчина да. Ти имаш вика ти имаш некој вика од прва чим ги ловиш онака имаш. Има слух. Можеш да уловиш таа, па сакам баш на гледачите да ја презентирам. Ја знам само се ноќас појави. Сега да не ја пеам тика за. Види во принцип јас стара и така го имам познавано со гитара пред музичко. Јас првиот ден на школа гитара свираше гитара и пееш. Стварно многу имав мерак, татко ми кога ме научи да си одлично пееш, па јас многу сакам да седам со тебе и ко пиеме и ко свиреме. Може да само ја текстот малце. Иван го знае текстот, Иван. Степен подоле да. Степен подоле. Се ближи сам небу у глави, ма само се ноќас појави. И ако си највеќа лаж, све више ми фалиш. Са новим се дечком похвали, и тугу ми ову поквари. И смијен живи за крај, за увек одјави. Иван, пред некое време извадивте вашата нова песна «Ангел». За неа кажавте дека е најдоброто што го имате извадено од вас.
Во текстот има ангел што ме тера на греф. Има ли ангел што тера на греф? Ако има, кој е твојот? Текстот не е мој. Текстот не го пишував јас. Знам дека не го пишуваше ти. Не, општо прашав пример. Не. Има ли ангели што ти раат на греф? Па сигурно има. Не сакам да споменувам и кој е тој ангел, бидејќи нели знаеме дека паднатиот ангел кој е, нели Луцифер. Тоа е паралела направена, му текна на Лазар Цветковски и тоа го има мислено многу одамна како тематика за текст. Нели сите ќе речат дека ете таа песна е апропо тоа што ми се случило мене и дека... Да, ќе го кажат тоа. Да, на тоа така беше и на промоцијата и ред прашања од други ваши колеги новинари, но таа песна е... И таков ангел имаш ли моментално? Моментално не. Таа песна е направена додека бевме во врска со Антонија, така да немам никаква поврзано со тоа, бидејќи тогаш е снимена таа песна додека бев јас во врска со Антонија, па после се доработува сите тие делови од аранжманот и видеото. Така да не е, ако алудираш на тоа, не е до тоа, но нема ангел што ме тера на греф. Многу често знаеш да кажеш, јас се немам скарано со никого. Добро. Но од друга страна, многу често сум била во ситуација од страна на машки, каде што не толку те обожаваат и не толку зборат добри работи за тебе. Што мислиш, зошто е тоа така, гледаат конкуренција во тебе или што е причината? Не ми е битно дали гледаат или не гледаат конкуренција во мене. Мене ми е битно и јас кој ќе видам со нив, да ме почитуваат. Така да, во денешно време, кој што сака може да збора, само може за ние да се трнеме јас и ти на страна да збориме тара вака или така. Тара еден од подобрите машки вокали, ама така е, тара еден од подобрите машки вокали, кога излеземе ние сите да пееме и ќе излезе тара да пее, ние сме за него да речеме клас и пониски пејачи, ме разбираш? И тоа се знае, тоа не мора, тоа не мора да го кажам. Ова е комплимент од колега, така, и реален. И јас сум реален и за мене маже лошо зборат. Сакав да се надобразам, а апропо. Да, ма тоа е така за сите убави. Ивана, пошто е многу мина и ќе ви кажа, Биро, па тебе многу не те сакаат. Зошто? Што ти е направено кривично дело? Сум убил човек, така, така. Да. Не, не, види, тоа е јавна работа и нормално е се збори, па ти за Тоше Проевски што се малечки вевме и сите збореа. Го слушаш Тоше? Не бе, не го слушам. Идеш дома, само наков го слушаш. Сами сите дома го слушаме, на памет сите и излагаш демек надвор, демек рапер си, не слушаш. Да, да, врчо го слушаш, да. Не, муабето ми беше, пошто за Тоше се лепи епитети. Не знам што сега да ви кажам. Јавна работа и нормално е зборат. Нека зборат луѓе си. Не сум имал проблем до сега со такви коментари, барем каде што сум бил јас присутен, бидејќи не можам нели да реагирам на нешто што не е пред мене кажано. Така да, ако има некој нешто да каже, било јавно, било каде, кај сака. Тоа никој нема да ти каже, пошто ние по нација, нацијата во крвта не сме толку храбри. Ама нема проблем со тоа, да сум имал. Али веќе сме израснати и си селектираш ти со кој ќе си. Да. Значи луѓето, ти не се караш со луѓето, луѓето понекогаш се може би. Не се караат меѓу себе, јас немам потреба. Добро. Повели. Не види, јас знам да се искарам. Немам веќе енергија, немам сила. Знам некогаш ако нешто нема правда, знам да се искарам. Немам сила, Трабунов. Види, вие сте одлични пејачи, ова е комплимент што Иван Јованов е еден од најзастепените моментално групи во Македонија Либеро Бенд. Го кажува за тебе. Фала ти, Иве. Да, фала ти и на тебе што го кажува и што дојде тебе мисле. Затоа сакам сега една песна убава за гледачиве од се срце, бидејќи и овој ден убав неделен ден сакам од нешто пробуваме ние сега се одгидаме. Да, да, повели. Да ги. Може нешто од Чолис. Плавиме со песни. Зима е била са пуном снега, чеко сам за травник весу. Стресла е снег са плаве косе, чекајучи во за брезу. Зима е била са пуном снега, возови много нових лица носе, али ње нема да као онда стресе снег са своје косе. Ја не могу све и да хочу заборавити плаву капу, а возови иду дању ночу кроз подлугове, кроз подлугове. И ја не могу све и да хочу заборавити плаву капу, а
kroz podlugove, kroz podlugove. Bravo. Ima jedna pjesma koja što, vjerujem da može da dolovine, to je od Toni Cetinski i od Toše Proveski. Lagao nas mala. Hej, ko si sad ti? Otkud s tobom moja djevojka? Hej, ko si sad ti? I otkud ona tebe zna? Vidim sprema selom, somiću te ako si s njom. Nećeš, gledaj ten film, da ti opet promenim. Lagala nas mala, pešla ko budale, igrala je igru, sa njom nema šale. Još je danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas mala, pešla ko budale, igrala je igru, sa njom nema šale. Još je danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Bravo, maestralnica, dečki, maestralnica, odlično. Toše, imaš kroše, oh yeah. Boli glava, boli me, na neki den dobra ga sve, jer ima žena, mogu bez nje. Pričekaj malo, idem i ja, dosta mi je nevolja. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, sa njom nema šale. Još je danas lađe, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Bravo. Александар, што е најлудото нешто што го имаш направено во име на љубовта? Не ми кажувај сега, не ми тикнува. Не знам, ти знам дека нешто ти самота. И одмак ќе ти кажа, бати. Во име на љубовта. Најлудото нешто. Во име на љубовта. Во име на љубовта, да, си седнав сам. Не знам, во име на љубовта не, али знам најлудото нешто. Како мал имам паднат од трети спрат. Што браве? Како паднат? Не, брат, са девојка ли се брле? Не. Се бркав со почетка, ми знам, нема што обрали. Тоа не е во име на љубовта? А да, добро, да кажа во име на љубов. Што е најлудо нешто што го направил? Најлудо нешто, не знам, ја знам да изненадам со некои интересни работи. Сега не може да ми текне во име на љубовта што имам лудо направено. Ви текнало некога Шеве Тарабунов и Иван, прашање за вас двајца, да направите дует? Например, сакам да направам со Тарабунов, сакам да направам со Иван Либеро. Јас сум за цело време за артисти во Македонија да се спојуваат, зошто било кој, не мислам дека има доста квалитет. Знаеш како ние он работи продукција, знае како ја работи лајф настапи и јас горе доле со истото, ние многу почесто работиме сега и свадби и слично. И не сме, немаме толку време, погодово и период кога почнат мај, јуни, јули, да речам како сезона доаѓа. И немаме толку време, но мислам дека би имал одлична соработка. Ма сите викате би имал никој никој тоа работи. Јас соработив, имам со Барбара, имаш со Барбара, со Тамара, со Тамара сега, да. Убаво е кога ќе се спојат различни енергии, не знам, секој пејач си носи своја магија. Тој е веќе успешен пејач на некој начин и си носи своја магија. И своја публика, има свои фанови. Ке те чујат, можеби не те слушнале тебе, ке те слушнат, ке речат и ова ми се свига, ке почнат и тебе да те слушаат. Како беше една од моите умилени песни, нек не слушав на радио, со Тамара? Само ти. Само ти. Ама како? Ајде. Ти има желби посебни, сиени, и са сними ти во шеклили патики, а јас не помислувам. Не сакам од други да те барам, тебе штом ге излезам. Спијам, ке те барам, пиши ми, не можам да зборам. Ало, не си сама, не лажи, се глума околу нас. Само ти ми фалиш, градов гужва позната, не ни парадира. Само ти ме фалиш, овде има диско фан. Кажи што имаш во план, је, је. Кажи колко време, јас спремаш хореографија, да кажем. Колко, не, ова видео, можеш ова на ТикТок да си го патентираш денес. Одличен. Ова е денес го видав кај него на спот, така беше? Ти вака го играш? Па не баш така, ама ти му додадам. Тука негде диско кинке, човек. Да. Знам да јав на твоја емисија, не знам, новогодишна ли сме? Новогодишна, сега ако снимам. И сега ја пуштаат песна на плейбек и Миро ми кај, играј, играј,
pozadi kameri. Mu kam dobro igram, okej, okay, mi ne taka mi kad čekaj da vidiš kako se igra i tu kam mi go pokaže nego vidio. Da, ovo je TikTok dance. Da, da, da. Potom ti regovano, gotovo. Dobro igra. Mnogo mi se dopaja kova na nacionalnite radio stanici ki slušna pesna od naših izvedova. Čova pesna neka slušav na Antena 5. Da, da, i to beše odličan. Da, i to beše odličan termin, mislim i danas 12. Da, da, da. Preko den. Znam da kad nešto pravim sa devojkama i slušam samo ti se pojačam. Do koga ve ili što treba se napri za naši radio stanici pa, da ih vrtati pesmi? Ne znam pesmi, što treba se napri. Nisam... Vidi, v suština po mladive generaciji se najčesto na Spotify i na YouTube. Na YouTube, dobro. Radio stanicite se slušani od mnogo različnih generacija i baš mi je krivo poradi toa. Ама радио се уште се слуша, телевизија се уште се гледа, квалитетот се уште испливува, така да мислам дека треба само уште малце повеќе да почне. Малце да се поддржи, мислам радијата да поддржат повеќе. Зошто пази ние уложуваме премногу 3 минути, искрено. Треба спот да направиш, треба песна. Не кажувам колку кошта тоа. Со месец. И некако преживуваме, знаеш, па имаш и пријатели, знаеш, некој некогаш ќе ти помогне нешто, али стварно и енергија. Додека се мастеризира цела таа песна, поминува 2 месеци негде. А ти имаше многу се... интересен правец, којшто малкумина во Македонија го има твојот правец. А со тебе работи со... Роберт Бебилов. Да, да, да. Мислам, тоа е за мене еден од добрите во Македонија, да, знаеш што работи. Роки е... Имаш одлична, одлична екипа. Исто и ти. Сакам да те прашам, колку е разликата, например, тоест, колку би платил таков ти еден проект за да земеш такви едни врвни професионалци како Лазар Цветковски, како Бил Билов? А па, после имам за горе, тебе доле, горе доле. Тоа не би скап, се скапо е проект, до, така? На, многу скапо, колку една кола е да знам. Знам, да, да, да. И стварно е прва работа е да упалите енергетски и со композиторот да знаете што сакате, не е само да извадиш песна колку е песна, што ти после со таа песна, кај ќе ја пееш таа песна? Значи, додека се прави песната, ти размислуваш на 100 работи. Дали ќе биде добра за лайф изведба, да може со бендо да ја исвири некој. Ново фактори. Дали ќе... Како ќе ја доживее публиката, ти веќе се ставаш и како те доживува публиката. Во публика седнуваш, се слушаш сам. Се слушаш, прашуваш пријатели што им веруваш, например. Дали ова ќе упали, дали нема упали. И треба многу да веруваш во песната, после тоа следува дали ќе те пуштат на радио, дали ќе те пуштат на овакво, дали ќе помине песната, па мене ми се случило, например, песнава Луцум по тебе, 2 години, не, од кога излезе. Сигурен ја у таа песна, исто, брат, дека јас, човек, јас бев сигурен, брат, у таа песна, дека ќе биде. Јас бев сигурен во песна. Ајте, молам, дом види, прво види музика. Много малко рефрен, може? Луда ли си или малко збунета? Луд сум по тебе, не можам да заспија. Луд, луд, луд сум по тебе, тотално луд по тебе. Луд, луд, луд сум по тебе, ај малко луд на себе. Луда ли си или малко збунета? Луд сум по тебе, не можам да заспијам. Луд, луд, луд сум по тебе, тотално луд по тебе. Луд, луд, луд сум по тебе, ај малку луд на тебе. Браво, види браво, песна, човече, види песна, македонска песна. Ово интересна приказ да има, Роберт, знам, ми се јави, вика Тара, една песна, вика, сакам да, да слушнеш, вика, тебе, те гледам у песната. Таму, таму, меѓу вас. Да, и дојам кај него у студио, и ми вика, е, глед се, вика, музиката е, вика, се кара два инструменти. Пази, до кај му иде мозок. Вика, трубата е. Па, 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 па. Вика, тука кларинетот се и враѓа. Ба, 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 ба. Прашање одговор. Прашање одговор. И вика, па ја имам испремено текст и така, мене ми се засвига целиот тој вајб. И почнаме да работиме, знам која сработиме, бевме пресрекни, онака. Стигнавме до момент каде што тоа е тоа. Браво. И ја пуштавме на репит и сега ја вадиш песнава, без пот ја извадив. И некако, окей, ама, знаеш, не помина баш песната. И... Не, мене одма ми помина таа песна и не знам кога се шекеш и се видов, а мислам дека уброс беше. Да. И ти реков тогаш да снимиш спот и не знам после колку години, колку време... Да, после две години. После, он, да, после да, решив да снимам спот, да, и направив голема промоција и од тогаш песната заживеа. И... Супер е песна. Кажи ми, настапуваш и пееш песни од Мамилион Кудош и од Мамилион Кудош.
Или она група која најчесто ти ја барат. Која на пејач и она група која што ти која пееш се осекеш свој на своето? Комфорт. А? Комфорт. Комфорт, да, си у комфорт зона. Види, според мене, секое место, секој град во Македонија, ага, секој локал, си знаете вие, си има посебна публика. Си има... Си има ти своји песни, значи, на градот. Да, така, да, си има генерации кои што ти како артист, барем јас мислам дека тоа е нашиот клуч за успех. Значи, нашиот клуч на успех е тоа што публиката што ја гледаме, возраста на луѓето, на што реагираат, ние кон тоа одиме репертуарски. Бидејќи сме спремни музичари како бенд, никогаш немаме да речеме фиксиран репертуар. Таа песна, па таа песна оди готово. Тие 30 песни си готово. Не. Него сезеристот има во глава да речеме 200 песни, што ја гледа публиката, гледа и мислиш која да е наредна, ми кажува мене во мониторинг, бидејќи тоа што го зборувам го слушам само јас, ми го пренесува како информација за да влегуваме од песна. Текот... Да, и тоа е се во моментот на, на настапот, не е пред тоа договорено и затоа ќе ти кажам дека тоа го одлучува публиката, не го одлучувам јас. А јас сум најкомфортен кога публиката е задоволна. Ако публиката си поминува убаво, таа енергија стига до мене. Па и најубаво е нешто кога ќе има... упали, кога е спонтано. Например, мене, да, кога да, ми се да, случувало да, со да, бендот, почнуваш нешто спонтано и тоа трае. Така, така може да поминува пати... од планираното. Е, така. Која песна, која песна ти најдобро пееш? Која песна сакаш да испееш на журка, на свадба, на настап? Не знам, во последно време, мислам дека и ние први како почнавме да свириме од Дино Мерлин. Да, од Дино Мерлин има еден дан и една ноќ песна, има една прекрасна баланса. Да. И таа е многу емотивна песна, ќе пробам. Страшно добра песна што да речеме нема многу прегледи на YouTube. На YouTube, да. Разбираш? И сега јас баш свиравме во еден скопски локал, сега не знам дали да смеам да рекламирам. Свириме редовно во четврток. Во интернет. Викам, да, му викам на Александар, му викам брат, дај ќе ја свириме, вика бе, не ја знаат вика песната. Викам, дај ќе ја свириме, ќе ја дознаат. И сега ја почињаме песната и сите извадија телефони. Знаеш, значи песна, значи квалитетната музика што да речеме мене ми прија, би им пријал и браво, ми, не може да знаеш да колку не. Може и на гледачите таа квалитетна музика да ја пренесеме. Еден дан, еден дан, само еден дан. Боже, дај нам још. Еден дан. Jednu noć, jednu noć, samo jednu noć. Bože, daj nam još tu jednu noć. Следната игра, да, што сакам да играме, исто така игра во парови. Добро. Ај првично нека изберат гостите со кои ќе бидат. Јас сум еден, ти си два, да видиме кои со кои ќе биде во пар. Добро. Ајде, зашто ти прво влечеш? Ти си еден, а не два. Да. А и мене бе? Јас сум два. Значи, јас сум еден. Вие сте двајца, јас сум со Тара. Да. А ја и ти сме. Подели ги сега, те молам, листовите што се позади тебе. Сите треба да напишеме по пет песни. Ни една не ми текшува. Не препишува. Абе, це. Ајде, јас сум готов. Како си готов? Па ми работи мозакот 200 на сат, ајде. Што? Па, ајде. Може и народна така? Може, да. Зашо да не? Не стои доне донке. И како што кажавме и предходно, ќе започнеме со играта «Читај ми од усни». Сите ние имаме по пет песни напишани на нашите ливчиња. Јас и Александар Тарабунов сме пар, Иван Јованов и Мики се исто така пар. И ние ќе почнеме. Ние ќе почнеме први, значи целта на играта. Имаме 30 секунди. Изведи телефон, уклучи тајмер, те молам. Имаме 30 секунди за да може да се погодуваат песните. Ти ми покажуваш со уста. Добро. Јас треба да ја погодам. Добро. За да случајно не слушнам нешто, ќе си ставим сите слушалки. Ајде, пушти, оке? Пушти 30 секунди. Пуштен, ајде. Удали си или малку збуда? Не викај бе. Луцом по тебе, не можам да заспијам. Не можам да заспијам. Луцом по тебе. Добро, супер. Како пијаме на 5 сат со мене. Подарок. Како беше подарок од Маријан? Ајде. Роден ден. Мала забава, ебе дојдове за цела недела га. Цела недела тебе не те сонувам. Супер!
Zabava so sina svetlina. Zabava so sina svetlina. Sama sum i znam za tebe. Nemaš ni... Ama ne vikaj toliko u čovjeka. Nije to poenta, onda vikaj toliko. Nemaš ni blagodaran. Nemaš ni blagodaran. Zašto se trudi? Ta-na-na-na-na-na-na. Toša Projevski. Dobro, ušte jedna pesna. Kako ima to ta-na-na? Štena. Nema ta-na-na-na. Rodem te. Što? Ne, nebitno, nebitno. Na granica. Četiri pogodi. Da, ušte jedna. Rodenden. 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 Nokti. Nokti, da. Francuski, francuski. Rodenden, mala zabava. Samsung bonokvativka. Noktativka. E pa koja pesna je? E pa, ta je. Pa dobro, to je isto to je. Samo nasmevka gledam. Dobro? Negi... Ne se smej, probaj. Negi... Gasi? Negi gasi svekite, dobro? Ej, bravo, bravo, bravo. Majka na Marika domaše Marike. Parite? Da, parite. Parite, dobro? Parite, Flex Credit, SN Financi, ti je pari. Marika domaše. Ne možem? Usti na usti. Lada, ja sam vam skoplja jadina. Ti, Lada. Ti i jas. Zajedno. Jas i ti. Dir, Lada. Dir, Lada. Dir, Lada. Ne, mađam li. Dego, nije važno kad se vozimo. Dobri smo, tri. Mogu me vozi pesnava. Koliko ste vi, a rezultat? Sedum. A, sedum ima to godinu. Ajde se, jaj ti. Da, se pomaćemo nije. Šila, pravi što saka. Šila. Žika. Kaka je? Šila. Žica. Pa što? Šila. Šila, pravi što saka. Nimo nila i bez naraka. A me mene gleme. Pa ne možem, mare. Ti si nemir što me tera. Da se premiš... Magla band što je PFB. Sigurno. Nemir. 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 Raperi. Nemir. Čovjek, ne te slušaj. Nemir, napravi. Nemir. Nemir. Ti si nemir što me tera. Nemir. Au, ništa. I povtorno sam. Čekam da se stegne. Povtorno sam. Čekam da se stegne. Ne stoji done donke, ne gledaj mene. Ne stoji done donke. Ne stoji done donke, ne gledaj me. Odgledaj je donke, fajde, nema. Dobre, dobre, svi nisam. Ne znam koliko vik. Samo ti mi fališ. Samo ti mi fališ. Čekaj se, ušte jedna tada prona. Šila. Šila. Žica. Š. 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 Abe, žica slušla. Šila. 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 Da, te pa to je šila. Tri pogode, ste tako? Može od voda da se? Da, si ispoti. Dobro. Sega, koji se, a si ti? Ne znam pesnota, ja sam krivan. Sto posto te ljubam, sto posto te ljubam. XXL, dobro? XXL. I Biljana Platno Beleše. Maljačka. Biljana Ohrid. Ohrid. Ohridao, plivao. Perao! Plivao, plivao! Ohridao! Lik nije da kreće veslaš. Lik nije da kreće Biljana Platno Vele. Biljana Platno. Biljana Platno Vele. Tako je, bravo. Mislim na ta ova. Pa da, da, da. Pa pejat si zato. Ajde. Toliko nema, ta, ja znam drugo. Da, duš jedna, ne li? Ne zameri, ne zameri. Ovo zver. A uš jednaš? Ne. Na? Ne. E. Ne. Ne. Zameri. Ne za... Zameri. Ne zabrani, ne za... Meri. Ne zameri. Meri. Ne, debilska je pesna, ne ja znam.
Ajde još jedna spomenuti. Nego to, mislim, iznerviram. Kaži, bebro. Ne zameri ovo zver. Ne zameri ovo zver. Ama zver se vika. Pesna da ne se vika tako da zver se vika. Mi jesmo pobednici. Ti na iskusen pet. Na iskusen pet. Dečko, ajde si to. Zato što, kako što kažak mi, vo samata najava i Ivan i Tarabunov se dosta atraktivni momci. Mislim da kada vojките најмногу би ги интересирало да слушнат. Што у ствари тие сакат? Какви девојки тие сакат? Јас ви имам спремено некои многу кратки прашања што треба само да ми кажете тоа или тоа. Ајде. Напоредно ми кажувате. Слаби или полни? Слаби. Слаби. Мислам, не многу слаби, таман. Добра. Високи или ниски? Па не сме многу високи, таман. Високи или ниски? Нема добро, таман. Ниски, таман. Да, по-ниски, да. Мора да има средно. Директно, да. Плави или црни? Црни. Црни. Помлади или, или повозрастни? Помлади. Помлади. Со гаки или без гаки? Тело или лице? Ево, са. Тело или лице? Што би избрале? Лице. Задник или гради? Задник. Задник. Мој човек. Витка на коса или права? Права. Витка. Со аристократска бела боја или сончан чоколаден тен? И сончан чоколаден тен. И сончан чоколаден тен. Ајде. Светли или темни очи? Темни. Па и светли не е лош, ама темни. Светли, темни исто ми е, не знам. Паметни или убави? Паметни. Убави. Се шалам. Паметни. Паметни двајцата? Да. Естетски коригирани или природни? Природни, дефинитивно. Природно, натурални, натурални. Натурални. Познати или неекспонирани? Неекспонирани. Не експонирани. Сега он со овакво искуство нормално. Пејачки или водител? Алф. Е, са виш. Алф. Не знам, искрено. Што? Ни тие ни тие. Па водителка подобро, не знам. Ни таа ни таа. Исто ти. Таа ни таа, ама. Иван? Кај мене пиши 50-50. Не може 50-50, морам едно да напишам. Е, па стави под це. Што у ствари Александар и Иван сакаат, слушнавте девојки, видовте така да го се пронајдете, не се пронајдете тука, јас не се мешам. Моје беше да ви дадам информација. Сега, може Иван да те прашам, доколку би можел да избираш, додиш на одмор во Дубај или додиш на одмор во Африка, зашто би го избирал Африка? Се што е, да кажам, вештачки направено според мене, таму имало песок. И сега таму има цел град со нели сите можни гаджети, света земја, гаджети да ги кажам, мислам не би спорил, би отишол во Африка нормално ради тоа што се е таму платено и се може да се купи, а во Африка тоа што ќе го видите не може да се купи. И јас сакам да ви кажам, не смееме оваа емисија, ова интересно издање од Golden Carpet да го завршиме без песна. Како што кажав на самиот почеток, тоа сакам да биде и Тарабунов и Јованов заедно да испеете некоја песна. Дали може на крај некоја изворна народна македонска песна, бидејќи со години, со месеци веќе во секоја емисија ја поддржувам и ја негувам македонската музика. Негде ке те премолчат, негде ке те сокријат, гроб со гроба ке покрија. Само ти си безсмртна, жива вода подземна, кај што тонеш ти извираш. Браво, Мечкај, дај, дај! Само ти си безсмртна, жива вода подземна, кај што тонеш ти извираш. Векови, векови заедно ке минеме, древна земја македонска. Многу високо ветара, да. Така е пишано, ништо да не бидеме, ти без мене, јас без тебе. Браво, момци, браво, браво, да голем аплоз за вас. Верувам дека вие, драги мои, уживате во вечерашто издание од вашиот омилен ТВ магазин Golden Carpet. Исто така морам да напоменам дека со Иван Јованов сум и колега на Европскиот универзитет. Мора да кажеме дека исто сме оние кои што и работиме, но и студираме и се надоградуваме на Европскиот универзитет. Затоа сите оние студија, тоест матуранти кои што
Се уште се немат одлучено, тоа е Европскиот универзитет или правиот избор за вас. Исто така морам да кажам, кога сме веќе ка матуранти, дека тиве си има одлични, т.е. одлична нова колекција за сите оние кои што се матуранти, кои што имат свадби во иднина. Нашите спонзори морам да ги поздравам, тоа се Flex Credit, кој што се една од најбрзо растечките компанији во Македонија или фирма која што има низ цела Македонија и над 70 филијали. Нивното мото е пари за секого. Синалко. Не се флекса, туку дават пари, ако сакаш можеш пари да си земаш. Освен флекса кредит, мора да ги потенцирам и есен, исто така како што е една од најдобрите компанији во Македонија, или три во едно за срекно лето. Летување со чартер лет од ЈК Травел на 12 рати без камата. Патничко осигурување од Минт исто така. Есен виза карт за кеш секаде и во секое време. Јави се на 078-212-122 или повеќе информации на kredit.com.mk или на jk.com.mk. Морам да кажам уште една работа која верувам многумина ги интересира, а тоа е дека во Прилеп или Прилепчани наскоро се отвара и најдобриот клуб во Прилеп, а може би и во Македонија, клуб Калипсо. Затоа очекувате повеќе информации во Golden Carpet и на kanal5.com.mk, а исто така во Штип, во Coffee Lab се случува наредната недела одлична музичка агенда. Петок и сабота се нашите Боби Сакс и Вока Конга, а во сабота има одличен лайв перформанс со ДНК и нивниот бенд. Затоа не забравете, Coffee Lab е едно од најурбаните места во Штипи и во Македонија. Мислам дека сите ги кажавме, ако не се лажам, така? Синалко ги спомнав и нормално нашиот спонзор Аджико Хоум Центар, кој се наоѓа во Штипи и во Рамстор. Така да, тоа е се за вашиот дом. Аджико, не забравајте да го посетите. Пред самиот крај, секако и аз да кажам, дека за мојот вечерашен изглед се погрижи, како секогаш така и сега, Бутик Белица, за мојата шминка се погрижи Боби Кат или Бобан Тодоровски и секогаш е присутен мојот тим Целзиус, кој што се грижи за сите мои потреби. Драги мои, се надевам дека одлично се забавувавте и уживавте вечерва. Останете заедно со нас и останете ми поздравени. Не поздравувам, следно видување. Чао!